Земјоделци, агробизнисмени, претставници на земјоделски здруженија, експерти, директори на институции од областа на земјоделството и сопственици на компании во Владата на Република Македонија одржаа средба на тема „Договорно производство на сончоглед“ во организација на Канцеларијата на премиерот. Во дебатата се отвориле сите аспекти на оваа иницијатива, од кооперантските услови кои ги нудат од фабриката „Благој Ѓорев“ како семе и други репроматеријали, до сигурниот откуп на сончоглед за преработка, како и за начините за подобрување на производствените услови за зголемување на приносите. Капацитетот на „Благој Ѓорев“ има потреба за преработка на 40.000 тони сончоглед, а моментално откупуваат само 2000 тони од домашно производство. Останатото, директорот посочил дека го увезуваат од Бугарија, со што се одлеваат дивизи од државата. Токму затоа иницирам кооперантски односи со земјоделските производители во квалитетно семе, репроматеријали, а го гарантирам и откупот по пазарни цени, вели директорот на „Благој Ѓорев“ Лазов. Домашното производство на сончоглед последниве години бележи драстичен пад на површините. Причините познати како за сите култури: скапо производство, ниска откупна цена и неисплатливо за земјоделците. Идејата за договорното производство е одлична и ја поддржуваме. Ова е можност да ја замениме пченицата со сончоглед доколку имаме сигурен пласман. Но потребна ни е и зелена нафта и зголемување на субвенциите како мотив плюс за да се префрлиме со производство на оваа култура. Но особено важна ни е поддршката од надлежните во овој процес заради сигурноста дека ќе се почитуваат договорите, посочуваат земјоделците.